не сум многу задоволна. Еден дел сум можда задоволна, али не сум задоволна према оноа што се случува сега. Нашите деца се отфрлени. Некој друг сега бране, а нашите деца испаднаа небранители. И по две децении болката по синот е сѐ уште силна. Низ солзи раскажува Убавка Петрова, мајка на Влатко Петров, 24-годишниот македонски бранител кој на 3 мај 2001 година, заедно со Димитар Двојаковски, загинаа во заседа во Ваксинце. Оваа горда мајка, која денес на одбележувањето на 21-годишнината од нивната смрт положи свежо цвеќе, од државата побара на овие петмина загинати припадници на АРМ да им се изгради споменик како што доликува. За неа вчерашното промовирање на 20-метровиот споменик во Слупчане е ново погибие на бранителите, кои ги дале животите за својата држава. Тирам со тешка мака. Гледам, солзите ми сами течат. Солзите ми течат што они се прават бранители, ми викат дека се бранители. Нашите деца шо се? Нашите деца за кого загинаа? За кого? Нашата оваа држава, Македонија, ние сме Македонци. Семејствата кои дадоа жртви не добија соодветен третман од државата, објаснува Петрова, која сѐ уште не може да заборави како наместо за свадба се спремала за погреб на својот син. Пред една година конечно е решен и станбениот статус. Поканите ми беа донесени за свадба. Свадба спремаме, требаше костум, се му беше спремано, се остана дома. Донесеа ми го ковчег. Според кажувањата, кобното утро Влатко Петров и Димитар Двојаковски биле дел од групата составена од седум војници, кои со транспортер се враќале од терен. Иако имало барикади кај Ваксинце, добиле наредба да продолжат. Влегувајќи во селото, во заседа биле нападнати од сите страни.